По направениот електричен пикник, повторно се враќаме во нашето студио, а тука ви подготвивме интересен мозаик од новости, занимливости, хиперелектрични и соларни автомобили, па до предизвиците со кои се соочуваат големите компании. Кај нас субвенции за електрични автомобили не постојат, па веста што ни дојде од Хрватска заслужува внимание и со неа денеска го отвораме новото издание на Автомагазин. Додека кај нас ги очекуваме измените во тарифирањето на струјата со која и собствениците на електрични возила ќе плаќаат поскапо за неа, во Хрватска девета година поред се подготвува нов пакет субвенции за нив. Тој според најавите треба да биде тежок скоро 14 милиони евра. За оваа намена таму лани беа издвоени 12 милиони евра, а полани половина од тоа. Како и порано, со него ќе бидат опфатени физичките и правните лица кои ќе набават електрични или плагин хибридни возила без разлика на категоријата, патнички или комерцијални. За автомобилите и доставните возила, висината на субвенциите ќе се движи до 10.000 евра или 40% од вредноста, за мопедите и моторциклите до 2.600 евра, а за тешките возила и преку 50.000 евра. Со специјалниот модел Edition 20 се обележува 20 годишнината на овој популарен и успешен кросовер. Во својата актуелна генерација Туареги игра значајна улога во трансформацијата на марката во премиум сегментот. Значено внимание е посветено на завршната обработка, деталите и употребените материјали, па за јубилејното издание обезбедени се новата боја Mallow Blue, ексклузивни тркала од 20 инчи, цреша црвени лед задни светла, плочка на столбот B со посвета Edition 20, затемнети стакла како и лакови на тркалата и дифузер во сјајно црна боја. Внатрешноста е опремена со црни кожени седишта со светло беж контрастни врвови. Има двојни шевови на контролната табла на воланот и на внатрешноста на вратите. Специјалниот модел во Германија веќе може да се нарача, а од средината на јуни ќе биде достапен со 4 различни мотори. Погонот на сите тркала и 8 степениот автоматик сте стандардни. Цените започнуваат од 77.530 евра за V6 TDI со 231 конска сила во Германија. Американците се загрижени. Нивните автомобили стануваат се постари. Според статистичките податоци, просечната старост на возниот парк во моментов изнесува 12,2 години, што е за година и пол повеќе отколку пред една деценија. Загрижува и податокот дека автомобилите стареат многу побрзо. Нивната старост сега изнесува 13,1 година за разлика од пикапите и теренците кои во просек се стари 11,6 години. Статистиката уште вели и дека овие бројки во 2015-та и 2016-та година биле изедначени. Причините зошто стареат американските возила главно се гледаат во цените и невможноста да се дојде до нов автомобил. Тоа го потврдува и обемот на работата на автоотпадите, каде лани биле однесени 11 милиони возила, додека во 2020-та од патиштата биле елиминирани 15 милиони.
Европската унија има големи климатски цели, но прашањата поврзани со нивното остварување се уште поголеми. На нив се осврна и директорот на Рено, Лука Демео, кој јасно нагласи дека строгите Евро 7 норми директно ќе ги зголема цените на малите и компактните автомобили, кои се најдостапни за повеќето европски купувачи. Според пресметката, производството на мотори за нив прилагодени на новите прописи ќе чини компанијата милиарда евра, заради што цени ќе им пораснат за околу 1000 евра по автомобил, и тоа за намалување на емисии на јаглерод диоксид од само 3 до 4 грама по километар. Причината за ваквото поскапување се гледа во скапите технологии за третман на издувни гасови. Поминаа точно 95 години откако запре производството на легендарниот Ford Model T, од кој за скоро две децении беа направени повеќе од 15 милиони примероци. Со него Хенри Форд започна револуција во автомобилската индустрија, овозможувајќи автомобило да биде достапен на секој американец. Воведувањето на монтажната лента придонесе за намалување на времето потребно за производство од 12,5 часа на само 93 минути. Цената на Model T на почетокот на неговиот животен век во 1908-та изнесуваше $850, за во 1925-та година да падне на 260. За сликата да биде појасна, овие суми со пресметана инфлација би биле еквивалентни на денешни 23.500, односно $3.800. Ford Model T остана автомобил со најмногу произведени примероци се до 1972 година, кога приматот го превзеде Volkswagen Буба. После 10 години развој и тестирања, австриската компанија Розенбауер започна со испораките на своето електрично противпожарно возило. Тоа е целосно нивна конструкција и има два електромотора со вкупно 490 конски сили кои ги задвижуваат сите тркала. Двете управливи оски му обезбедуваат мал пречник на вртење, а се движи и странично под мал агол. Може да биде опремено со еден или два пакета батерии со капацитет од по 66 кВт, кои му обезбедуваат автономија од 50 или 100 км. За целосна функционалност се грижи дизел моторот, кој произведува струја за нив кога наполнетоста ќе падне под 20%. Сите тешки компоненти се сместени централно меѓу оските, што му обезбедува ниско тежиште и одлични возни карактеристики, а ослонувањето е воздушно и со прилагодливо растојание од подлогата. Цената на едно вакво возило со основната противпожарна опрема изнесува нешто помалку од 1 000 000 евра. Со долгорочни планови да стане највредна луксузна марка автомобили, Мерцедес реши да го раздвои својот асортиман во три сегмента. Акцентот е ставен на поскапите изведби и модели, од кои основните ќе бидат издвоени со така наречениот влезен луксузен сегмент. Ке ги има само 4 и тие ќе произлезат од Vision EQXX концептот. Централното место во понудата ќе им припадне на идната E-класа и електричните модели со слична големина. Во врвната категорија пак, покрај сите AMG и Maybach верзии, ќе се најдат и лимузинската и кросовер изведба на EQS, како и S и G класите. Тие заедно до 2026 година треба да сочинуваат дури 60% од продажбата на марката. Финансиски гледано, во истиот период оперативниот профит треба да нарасне на 14%.
За полесно остварување на ваквите амбиции ќе биде лансирана и посебна програма која ќе опфаќа најексклузивни преработки, привлечни за колекционерите и најпосветените ентузијасти. Возилата од оваа серија, наречена Митос, ќе бидат произведувани со строго ограничени количини и целосно персонализирани според желбите на купувачите. Првиот модел би бил отворен двосед базиран на актуелниот SL, но засега нема никакви детали за него. Мислите на ново возило? Одберете возило, Шпаркасе Лизинг купува за вас. Вие бирате година, модел, боја, месечна лизинг рата. Ние реализираме Шпаркасе Лизинг. Шпаркасе Лизинг ги финансира сите видови на патнички возила. Автомобил го сакам, но овој пат има правила. Нема храна во автомобилот. Само смеј крени нозе и ќе те ги отсечам. Нема гласна музика. Нема ни миленици. Нема шанси. Океј, може би од следната недела. Новиот Opel Crossland. Убавината и храброста одат заедно. This is Opel. Метрополис, број 1 радиомрежа. Светот на хиперавтомобилите е поле на докажување на најдобрите. Набилданиот изглед проследен со перформанси кои се граничат со фантазијата. SSC го прикажа потенцијалот да ја надмине границата од 300 милји на час со Туатара. Од Италија ни доаѓа уште еден спортски автомобил во Спајдер издание. Масерати MC20 Cello има електрохроматски стаклен покрив кој се преклопува и за 12 секунди каросеријата ја трансформира во прекрасен спајдер. Американскиот атлета SSC Teutara успеа да постигне брзина од 474,8 км на час, што е само 5 милји помалку од референтните 300, и тоа на 3,7 км долгиот асфалт на вселенскиот центар Кенеди во Флорида. Впечатокот е дека постигнатата брзина би била поголема доколку имаше повеќе простор за тоа. Целиот потфат е регистриран од RaceLogic, користејќи двојни системи и дополнителна GPS единица. SSC Teutara е базиран на монококо диаглеродни влакна и има коефициент на отпор од 0,279. Суперавтомобилот е опремен со Twin Turbo 5,9 литерски V8 мотор кој произведува до 1768 конски сили, кога работи на метанол. Силата се испраќа на задните тркала преку 7 степен автоматски менувач. Ривалот на SSC Teutara, Hennessy Venom F5,
5 неодамна постигна 437 км на час на тестовите на истата писта. Од Шведска доаѓа најава дека Кюниксек работи на прототипот Джеско Абсолут, кој е способен теоретски да постигне максимална брзина од 531 км на час. Бугати се повлече од постигнувањето брзински рекорди по возењето во еден правец, постигнувајќи 490,48 км на час со Chiron Supersport 300+ на патеката Ера Лесен во септември 2019 година. Најновото изненадување за ова лето пристигна во Спајдер издание. Суперспортскиот Масерати MC20 сега станува посветен на уживањето во возењето на отворено. Како модел, MC20 е лансиран пред 2 години и ја отсликува вистинската генетика на тризабецот од Модена. Масерати Корсе со изведбата Чиело на италијански небо ги задржа сите карактеристики на купето и од оправдани причини ја зголеми тежината за 65 кг. Тоа е поради електрохроматскиот стаклен покрив, кој покрај можноста да се избере за темнетост или панорамски поглед, автоматски се преклопува за 12 секунди и купето го трансформира во спајдер. Згора на тоа, за ефектот да биде потполн, вратите се отвораат кон небото. Опремен со револуционерниот V6 Netuno мотор од 3 литри, на располагање се 621 конска сила и 730 ньютон метри, па не зачудува максималната брзина од 320 км на час. Чиело нуди совршен спој на спортски перформанси и луксус. На нив се додава и широк обсег на системи за активна безбедност, како сензорите за паркирање, камерата за заден поглед и следењето на мртвите точки, автономната сопирачка за итни случаи, информации за сообраќајните знаци и нова камера од 360 степени. За потполно небеско доживување задолжен е опционал Алниот аудио систем High Premium Sonus, специјално оптимизиран за да одговара на уникатните акустични потреби на кабината со 12 звучници. Во Масерати MC20 Cielo врската со небото е централна тема. Покрај непречениот поглед кон него, ќе мора да се издвои и небесна сума повисока за 30.000 евра од онаа на купето. Продажбата треба да започне во првиот квартал на идната година, доволно време за интересирање раните да соберат околу 260.000 евра, колку ќе чини на пазарите во Европската Унија. Минатиот месец Рено го најави пензионирањето на компактниот моноволумен Сеник. Само неколку недели подоцна французите го изненадија светот со новата визија која повторно ќе го врати Сеник во игра, со нови погони и употреба на водород. Холандската Lightyear ја форсира сончевата енергија. Соларниот автомобил One е лимузина која влегува во серијско производство во тек на летните месеци, кога без проблеми ќе ги полни батериите на сончева енергија. Рено игра пионерска улога во глобалниот премин кон електромобилноста. Со малиот Зои, французите беа меѓу првите компании кои се впуштија во иднината пријателска за климата. Сега се додадени уште 3 електрични модели во палетата, а студијата Scenic Vision покажува во кој правец групата ќе ги превземе понатамошните чекори. Надворешниот дел укажува дека се работи за семејно возило исполнето со иновативни технолошки и просторни решенија, кои ќе бидат применети во идните модели на Рено. Веќе е најавено дека вкупната должина ќе биде околу 4,4 метри, ќе тежи до 1700 килограми и треба да се појави на пазарот во текот на 2024 година. Програмата за развој Реновуција е фокусирана на потполната електрификација и прогресивните погони. Следната генерација на компактни моноволуменци треба да се појави со електричен погон на батерии, но во иднина ќе се приклучи хибриден погон со водородни горивни келии.
Технологијата H2Tech се однесува на возила со нулта емисија на издувни гасови која ја обединува работата на струјата што се црпи од батеријата и струјата добиена преку водородни горивни келии од 16 киловати. Овој концепт со двојно повесна батерија има ист домет како сегашните електрични возила на батерии. Групата Renault има искуство со оваа технологија. Во рамките на проектот Hivia веќе се нуди погонот на водородни горивни келии во лесни комерцијални возила. Досегашните искуства покажуваат охрабрувачки резултати. Вкупната емисија на јаглерот е за дури 75% пониска споредена со онаа на Megane E-Tech Electric. Холандската компанија Lightyear доби одобрение за движење на официјални патишта за соларниот автомобил One. Според производителот, првите 150 примероци од Pioneer Edition се веќе продадени. Производството е планирано да започне во Валмет во Финска, кон крајот на летото. Заинтересираните сега можат да го резервираат Limited Edition, на чија технологија се базира Lightyear 2, кој треба да се појави во продажба најдоцна за 3 години. Холандскиот лидер на пазарот за споделување автомобили MyWheels сака да го понуди Lightyear 1 до 2023 година. Во наредните 2024 и 2025 за истата цел сака да преземе околу 5000 возила од најавениот Lightyear 2. Актуелниот прототип има домет до 710 км со темпо на возење со 85 км на час и над 400 км со движење на автопат со 130 км на час. Благодарение на соларните келии на покривот и коефициентот на отпор од 0,2, капацитетот на батеријата од 60 кВ е доволен да се исполнат ветените вредности. Максималната брзина на Lightyear 1 е 160 км на час. Каросеријата со 4 врати е растегната на 5,1 метри. Најверојатно поради постигнувањето на оптимална површина за фотоволтаици кои се распоредени на покривот и хаубата. Волуменот на багажникот е околу 600 литри и може да се зголеми на околу 1530 литри со склопени задни седишта. Со планот Renault Lucia ќе се направи темелна реорганизација на Renault. Групата ќе биде поделена на две целини. Првата ќе произведува електрични, а втората автомобили со класични мотори. Ова ја става Дачија во пат позиција, од која може Романија да излезе со куси и ракави. Секоја година, ова време, Шкода представува нов концепт кој е дело на студентите чие образование го финансира. Без ограничување на креативността, тие имаат можност целосно да го покажат својот талент и подготвеността за идните предизвици. Независно од случувањата во Русија, ни стручната јавност започнаа да кружат информации дека Renault има намера да продаде мнозински удел во фабриката на Дачија во Романија. Оваа голема закана за стопанството на земјата доаѓа како резултат на стратешкиот план за прегрупирање на француската компанија, кој предвидува нејзина суштинска поделба на две главни дивизии. Според изложените детали, една ќе се занимава само со електрични возила, а втората со конвенционалните. Целта на ова е подобро да се распределат приоритетите и да се искористат ресурсите за развој на технологиите согласно пазарните трендови. Замислата е седиштето на ново формираната дивизија да биде во матичната Франција, а на онаа со фокус на возила со класични мотори да биде некаде во странство. Она што не беше објавено е дека Renault ќе ја задржи собствеността над електричните активности додека за компанијата што ќе се занимава со возила со мотори со внатрешно согорување ќе бара партнер на кој ќе му ги продадат 60% од акциите.
до раководството на француската група наводно веќе пристигнаа повеќе такви понуди, но за нив се молчи. Така и ќе остане до СН2, до кога ќе бидат завршени формалностите за поделба на конгломератот. Ваквите вести со право ги вознемирија романските власти, бидејќи Дачија е најголем извозник во земјата и камен темелник на тамошната автомобилска индустрија, која директно и индиректно вработува околу 240.000 луѓе. Дека е загрозена нивната перспектива, сведочат повеќе деловни потези на Рено. Основните верзии на Логан и Сандеро доаѓаат од Мароко, електричниот Спринг од Кина, а вториот таков модел најавен за 2026 година ќе се произведува во Франција. Што ќе остане во Романија нема да зависи само од французите, туку и од новите мнозински собственици на фабриката на Дачија. Неодамна закопаната длабоко во рубриките на агенциите кои ги следат вестите од автомобилската индустрија беше објавена информацијата дека работниците на General Motors во Мексико ќе добиваат повисоки плати. На прв поглед ништо невообичаено, но ако подобро се погледнат бројките што се споменуваат, ќе се види како функционира капитализмот на дело. Имено синдикатите на фабриката во градот Силао се имаат изборено за зголемување на дневниците на работниците на монтажните ленти за околу 8% на $3.25 на час. Задоволни се сите засегнати 6.500 луѓе, бидејќи процентот е поголем од инфлацијата, а задоволно е и раководството на General Motors, бидејќи тоа ќе ги чини само околу $13.000 дневно. За сликата да биде комплетна, треба да се знае дека таму се произведуваат пикапите близнаци Chevrolet Silverado и GMC Sierra, од кои лани заедно се продадени вкупно 730.000 примероци. Исто треба да се знае и дека работниците со истите задолженија во американските фабрики на General Motors добиваат помеѓу 18 и 32 долари на час. Младите стипендисти на чешката компанија годинава се решија да направат рели верзија на Камиг, за чие подготвување им требаа 4 месеци и 2000 работни часа. Бидејќи Шкода е одбрана да ги предводи напорите на Volkswagen групата за поголемо присуство на северноафриканските пазари, одобрено е името Африк. Во карасеријата, која остана без задни врати, се вградени стандардниот дволитерски TSI мотор со 190 коњи и погонот на сите тркала со 7 степен DSG менувач од Октавија 4x4. Тоа им создаде мали проблеми, бидејќи просторот под хаубата на Камик е значително помал, а мораа да го поделат и резервоарот за гориво на два дела, меѓу кои поминува карданското вратило. Внатрешноста, како кај сите рели возила, е спартански уредена и во неа нема ништо што не е суштински потребно. Се е подредено на целисходноста и затоа покрај спортските седишта и заштитниот кафе спред совозачот е сместен систем за навигација. Но она што е најинтересно кај овој осми поред концепт на студентите на Шкода е во багажникот, каде се сместени систем кој од воздухот кондензира вода за пиење. Сепак, колку и да изгледа предизвикувачки овој концепт, како и сите останати, ќе остане само уникатна креација без никакви амбиции за нешто повеќе. Додека во Европа ќе чекаме на малите јапонски електрични градски возила уште 3-4 години, тие на домашниот пазар веќе им се достапни. Најновото такво е дело на инженерите на Нисан, кои веруваат дека исто како и Leaf некогаш ќе ги промени правилата на играта на домашниот автомобилски пазар. Наречено Сакура, според светот на јапонската цреша, овој микрокомби е долг
3,4, широк 1,5 метри и има место за 4 патници. Малиот пречник на вртење и автономијата од 180 км го прават совршен за преполните градски сообраќајници. Неговото користење го олеснуваат бројните електронски системи, меѓу кои е и ProPilot асистентот за автоматизирано паркирање. Електромоторот од 64 конски сили има 3 режими за работа – еколошки, стандарден и спортски, кои нудат оптимални перформанси за различни ситуации. Се вози со користење само на педалата за газ, додека супирачките се само за застанување и итни ситуации. Значајна особина му е и што може да служи како подвижен извор за електрична струја, иако за такво нешто во градовите ретко ќе има потреба. Ова симпатично автомобилче ќе започне да се продава летово по цени кои ќе стартуваат од 18.000 долари без вклучени субвенции. Тука се поздравуваме со вас, но преку сајтот на Автомагазин остануваме во близо контакт до следното наше екранизирано издание. На нашиот YouTube канал на располагање ви се илјадници видеа. До гледање!